заеднички предок наречен македоноид. И ој кретеноид, овај, нема везе. И ја поминувам и они тука стојат, овај, седат и мене Паско вака ми дига рука и ми вика: „Еј, глумец, ела бе вамо“, ја дојдов. И вика: „Ќе седнеш малце?“ Викам: „Па не знам“, викам, „дали имам време, колку е саат?“ Вика: „Сега“, Паско вика: „Сега ќе ти кажам. 12. 5 до 12.“ Еј, викам, имам време, ќе седнам. Седнав. Седнав. И ми вика: „Абе, глумец, ти“, вика, „многу јадеш гомна против нас на твоите стендап настапи, бе. Многу збориш дека несовесно ги трошиме народните пари на докажување на идиотштини за македонското потекло и така натаму“, вика. „Е, баш сега те викнав да ти давам, да ти пуштам“, вика, „да ти покажам доказ со кој ќе ти покажеме дека сите афрички племиња потекнуваат од Македонците и дека зборат старомакедонски. Слушни ја сега песнава што ќе ја пуштам на мобилен од едно афричко племе.“ И ми ја пушта песнава, песнава вака идеше. Маме да удаер, мене жабдугеа, беа јабокок, бова да да глок. Бе, викам, шо е ова, бе, викам, шо е, бе, Паско, ова, викам, па ова е типична афричка песна на афрички јазик, викам. А Донски вика: „Се лажеш, глумец, се лажеш.“ Паско, ајде, пушти ме уште еднаш, да ја слушнеме поубаво, и па ми ја пушта. Маме да е удае, мене жабдо е, бе, да, кок, го, да, да, глок. И гледам вака насмеани, вака ме гледаат, а, демек, а, кажи, а, кажи га. Викам, луѓе, ништо, викам, не разбирам, ова е на афрички јазик. И Донски овој ми вика: „Абе, каков афрички, бе, ова е старомакедонски, бе, будало. Слушај каков е преводот на денешно македонски.“ И тогаш запеа. Мама ми даде урда и леб, а мене жабчето ме гледа, бегај, жабо, скок, во водата клјок. А, браво, викам, алал да ви е. Е, ама за една работа сте у право вие, тројцава. Стварно сме империја, бе. Жимилозану јесма. Абе, тој што ја напиша песната таа империја, бе, перверзњак, бе. Абе, сакаше на Европа да ѝ продае приказна дека као Есма е Олимпија, мајката на Александар Македонски, а Лозано е Александар Македонски, па сега као тие се у некој инцестуозен однос, па после секс, Есма, овај, Олимпија, му вика на Александар: „Море, синко, мајчин, како прцаш, ама ај доста ме прцаш, мене оди малку прцај го светот, па направи од него голема империја, па овие од твоето племе да ти прават споменици, кај стигна џафте, курафте.“ Абе, луѓе, штета што не им се допадна песнава на народов и на овие фејсбуковциве, бе. Па мораше Луј Први Портокаловиот да се јавува да ја забрани да не иде на Евровизија. Па излезе она: „Империја, империја, клекни и по серија.“ Мислам, стварно штета, пошто Есма и Лозано се прекрасен дует.